Модерна, практична и европска. Вака наскоро ќе изгледа македонската полиција. Министерството за внатрешни работи распиша тендер за нови униформи, кои ќе ја заменат старата застарена опрема и ќе овозможат на полицајците да работат подостоинствено и професионално. Огласот е објавен на 19 септември 2025 година. Набавката опфаќа винт јакни со влошка, теренски униформи, чевли и чизми. Македонската полиција заслужува да биде модерна и функционална европска полиција. Новата униформа во себе ќе содржи елементи како винт јакна, теренска јакна, теренски панталони, летни и зимски, кошули со кратки и долги ракави, капи, маички, чевли со потенок и подебел ѓон и високи зимски и летни тактички чизми. Во рамки на подготовките, МВР оствари технички диалог со 13 компании кои пројавија интерес, при што биле земени предвид нивните сугестии и предлози. Постапката е отворена и транспарентна. Изборот ќе биде според најниска цена, а ќе се спроведе и електронска аукција. Договорот ќе трае 12 месеци, а предвидена е гаранција од 5% за квалитетно извршување. Тоа значи дека избраната компанија ќе мора да обезбеди финансиска гаранција во висина од 5% од вредноста на договорот, како осигурување дека ќе ја заврши работата на време и согласно стандардите. Условите за учество бараат понудувачите да имаат чиста правна состојба, платени даноци и придонеси и технички капацитет за производство. За делот со винт јакни се бараат најмалку 50 лица персонал и две лица за контрола на квалитет, а за теренските униформи 100 лица персонал и исто така две лица за контрола. Потребна е и потврда за барем една слична испорака во последниве 5 години. Понудите се поднесуваат најдоцна до 20 октомври 2025 година, кога ќе се одржи и јавно отворање. Прашањата може да се достават до 12 октомври, а одговорите ќе бидат објавени до 14 октомври. Понудите ќе важат 150 дена. Министерството апелира на тендерот да се јават сите заинтересирани компании и во утврдените рокови да може да се промовира новата, модерна, квалитетна и функционална униформа за сите оние кои што се грижат за безбедноста на македонските граѓани.